15 велосипедисти учествуваа на првата професионална планинска велосипедска трка што се одржа во Мавро. Патеката со должина од 4 км и 100 метри и висинска разлика до околу 250 метри е по стандардите на Светската велосипедска федерација и со неа се освојуваат квалификациони поени за настап на Олимписките игри што 2016 година ќе се одржат во Бразил. Нормално очекуваме пиедестал, подолго тоа никако. За среќа конкуренцијата пак не е многу јака, има малку учесници, што е добро за нас. Додека ако појдеме на некоја ваква трка во Шпанија, како што е во марто, од 180 учесници, тоа е малку да речам потешко. Целта на активностите е промоција на Маврово како туристичка и спортска дестинација, изголемување на капацитетот на Македонија за привлекување на странски туристи со интерес во спортскиот и активниот туризам. So we want to have more and more people discover. Сакаме што повеќе луѓе да ја откријат Македонија и за вакви надпревари, но и туристички. Тоа е добро за регионот и развој за бизнисите. И тоа е токму она што сакаме да го постигнеме, односно да ги поддржиме малите бизниси, што потоа ќе придонесат за нови вработувања и развој. Ќе седми пат ја организираме оваа тура, а се со цел да ја промовираме, да ги промовираме убавините на Маврово, на општина Маврово, Ростош и националниот парк, пред се привлекување на повеќе туристи и зголемување на настаните кои што се случуваат во текот на целата година во Маврово. Денешната професионална и утрешните рекреативни велосипедски трки се дел од Маврово Маутинг Байк Викенд во организација на клубот Енерџи Сајклинг од Скопје, со поддршка на Општина Маврово-Ростуше, Националниот парк Маврово и проектот на USAID заедно со Амбасадата на Швајцарија за поддршка на мали бизниси.